Заврши проектот Македонија вработува, дали ги исполни целите и ефектите? Точно така, заврши оваа законска можност. Навистина добивме огромен резултат, односно многу вработувања од оваа мерка, што значи дека целта е постигната. Секогаш, нели, се можни што е поголем број на вработувања, но и од она што го реализиравме сме навистина задоволни. Досега имаме над 18.920 вработувања, што значи дека за еден толку краток период многу лица добиле егзистенционална сигурност, си оствариле својата цел, нели, се вработиле и нормално работодавачите си добиле одреден финансиски бенефит и лице соодветно за исполнување на работните обврски и ние нормално како институција сме задоволни, бидејќи нашата примарна и основна цел е вработување на што е можно поголем број на невработени лица. За потсетување, проектот Македонија вработува ги опфати буквално сите старосни категории и возрасти, од најмлади, значи, лица до 29 години, потоа до 35 години, од 35 до 50, над 50 години, над 58 години, што значи дека над 1000 исто така отприлика вработување имаме и за лица кои што се над 50-тина години. Буквално секоја старосна категорија беше опфатено, сите добија еднакви можности и шанси да се вработат и голем број на вработувања, да повторам, над 18.920 вработувања само преку оваа законска можност се реализирани. Така, имате ли податоци колку компании го искористија овој проект? Многумина компании исто така го искористија овој проект и сакам да напоменам дека тие се од најразлични дејности и сектори, што значи дека и за голем број на работни места кои што исто така се со различни квалификации, различен степен на образование, различен вид на образование, што значи дека навистина, иако најатрактивни, нели, за работодавачите се младите, сепак секој доби шанса да се вработи, без разлика кој вид на образование го има завршено, кој степен, колку долго чекал на евиденција на невработени, во која возраст ја има и така натаму. Сите има еднакви можности, еднакви шанси и оние кои што им одговараше овој проект го искористија.